користела поголем број симболи за препознавање. Како такви се сретнуваат рибата, алфа и омега, крстот, орелот, јагнето, пеликанот, пастирот, сидрото и повеќе други символи. Најстариот христијански символ е рибата. Првите христијани се препознавале токму по тој едноставен символ од два полукруга. Рибата всушност представува акростих, збор создаден од првите букви на кованицата. Исус Христос, Божи Син Спасител. Во текот на првите два века на христијанството, рибата била основниот символ по кој се препознавале христијаните. Во следните векови, приматот на најзначен символ на христијанството го превзема крстот. Крстот е еден од наједноставните символи кој во основната форма се добива со прекрстување на две линии под прав агол. Според верувањата, вертикалната линија го символизира Божеството, а хоризонталната – човештвото. Крстот е директно поврзан со мачењето и распнувањето на Исус Христос, кој со својата смрт ја победил смртта и ги откупил гревовите на луѓето. Христијанскиот крст денес може да се најде во стотици различни форми. Се користи во сите христијански богослужби и представува најсвет знак и символ на христијанството. Како символ во христијанството се сретнува и алфа и омега. Тоа се првата и последната буква во грчката азбука и најчесто се асоцира со Исус како првиот и последниот, односно почетокот и крајот. Овој символ асоцира дека Бог е вечен и дека се започнува и се завршува со Бог. Јагнето исто така е символ во христијанството и го символизира Исус Христос и неговата жртва за простување на гревовите на луѓето, што е централната порака на христијанството. Добриот пастир е символ за Господ, кој го води своето стадо, се грижи за него и дури го жртвува својот живот за да го заштити. Меѓу најзначајните символи, особено во православното христијанство, е и двоглавиот орел. Во христијанската символика, орелот е символ на апостолот Свети Јован Евангелистот, а неговото значење се поврзува со двојноста на Исус Христос како Бог и како човек. Постои мит дека двоглавиот орел бил символ и на цар Константин и царица Елена, но сепак научни докази за неговото користење првично датираат од 13. век, кога во Византија се користел како символ кој го представувал единството на световната и духовната власт, но и символ со кој се представувала византиската доминација на истокот и западот. Двоглавиот орел станува символ на православната црква и како таков е присутен на многу цркви во светот. Во Македонија плочи со овој символ може да се најдат на надворешниот зид на црквата Свети Никола во Љубанци и кај манастирот Свети Јован Бигорски. Денес орелот како символ е дел од знамињата и грбовите на повеќе христијански држави, како што се Германија, Полска, Чешка, Австрија, Молдавија и Романија, додека двоглавиот орел е присутен на знамињата и грбовите на Русија, Србија, Црнагора и Албанија. Неговото користење во Албанија се поврзува со Скендербег, кој бил христијанин и кој меѓу другото се нарекува и последен штит на христијанството на Балканот, затоа што однел многу победи и најдолго издржал во битките со османлиите муслимани и нивното освојување на Балканот. Пеликанот, според верувањето, со клунот си ги раскрвавува градите за да може со крвта да ги нахрани младенците. Тоа е символ за саможртвата на Христос и за пролеаната крв за спасението на другите. Сидрото ја символизира стабилноста на верата, непоколебливоста и цврстината. Овој символ се поврзува со неговото значење во време на бура, кога сидрото е необходно да ја држи рамнотежата на бродот и да не дозволи бродот да отиде во опасни води. Тоа е символот на верата која го одржува човекот да не подклекне во време на бури и немирни времења.